Во последните неколку години во Република Македонија се одвива една безобразна политика, а цената на сето тоа ја плаќаат граѓаните, вели муфтијата во суспензија Плуми Велиу. Тој посочува дека историјата во повеќе наврати ни покажала дека заедно можеме да се справиме со наметнатите проблеми и токму поради тоа не смее да се дозволи поради нечии сопствени интереси да биде наметната нетрпеливост. За жал, човекот е оној што дозволи и дозволува заради сопствени интереси да денес граѓаните на Република Македонија, без разлика на нивната верска и етничка припадност, ги донесе или ги доведе на работ на бездната и во секој момент, значи, може да се случи најлошото. Значи, како што можам да се присетам на историјата, ние заедно, значи, и муслимани, и христијани, па и неверници, дури и атеисти, заедно ги поминавме, значи, и Балканските војни, и Првата светска војна, и Втората светска војна, и други икс аномалии, неправедности во текот на владеењето на некаков си комунистички режим. Успеавме да ја пребродиме и наметнатата криза во 2001 и сега лудо и неразум, нечовечки би било да дозволиме повторно некој заради сопствени интереси да ни наметне војна, да ни наметне нетрпеливост и да ни наметне ситуација во која што не ќе можеме да се гледаме еден со друг. Македонија како центар на Балканот одсекогаш важела и сѐ уште важи како една мултикултурна и мултирелигиозна држава, општество каде шестотини години наназад се гаеле и негувале многу добри меѓучовечки и меѓуверски односи, а сето тоа од причина што граѓаните се свесни дека сите сме исти. Ние живееме во оваа држава, живееме во Република Македонија, значи со векови наназад, и имаме обврска, значи, како верници, без разлика на која вера припаѓаме, на сите оние што им мислат зло на ова наше заедничко живеење, да им кажеме стоп. Да ги спречиме од нивната намера, без разлика, значи, тоа како ќе го направиме, затоа што животот е еден и имаме иста судбина. Велиу со порака и до сите верски службеници да внимаваат и да се воздржат од давање на некоректни и непромислени изјави.